Благица Павловска вели дека недостигаат повеќе емисии преку кои ќе се презентира македонската песна. Таа додава дека промоцијата на македонската музика најповеќе зависи од главата на националните телевизии. Девата Благица Павловска при низиното гостување во емисијата Промо истакна дека промоцијата на македонската песна зависи од главата на националните телевизии. Според неа, тој што е на врвот треба да има возможи на другите гранки да ја презентираат македонската песна најповеќе преку поголем број на музички емисии. Порано се случуваше тоа, имаше и уредници на кои им се веруваше да го направат тоа, а во денешно време тешко не оди. Едноставно нема такви емисии. Луѓето беа срекни кога ќе се гледа емисија, се чека емисијата музичка за да уживаат во македонската песна. И воедно, како што кажав пред малце, дека треба да се класифицираат песни, може или не може ваква или таква. Програма за вакви песни, програма за такви песни, затоа што во денешно време, вика, ти мора да го пратиш, да го следиш трендот. Значи, трендот ни е колку малку песни имаме, како за дискотеки, како што рече. Она мора да пее српски песни, за да биде и во денешно време слушаат такви. Гледам и јас и слушам. Значи, кога би имало нешто добро и квалитетно и кога тоа би се презентирало така како што треба, би имале и ние успех во тоа. Павловска, која зад себе има големо музичко искуство, вели дека денес на естрадата има доста добри, но и лоши музичари. Затоа, според неа, мора да има некој ред и новите песни да бидат преслушувани од стручни лица. На времето кога ги снимавме, песните беа преслушувани. Значи, требаше да се преслуша, да се дали е таа добра песна, дали е македонска чиста или не е македонска. Значи, а сега нема, се снима тоа што се сака, кој како сака. Таа додава дека е добро песната која се снима да биде квалитетна и да остави длабок трак, за да се слуша и сега и во иднина и за сите времења. Ама кажи што ќе ве.